Почитувани, добар ден ги следите вестите на канал 8. Исечени и украдени багремовите дрвја околу манастирот Успение на Пресвета Богородица кај селото Чифлик, стари повеќе од половина век. Првпат се крадат дрвјата од ова свето место, но неколку пати манастирот е разбиван и ограбуван. Жителите на селото се згрозени од чинот. Стари се повеќе од половина век и дојде ред несовесни жители да ги исечат багремовите дрвја, што единствено држеа сенка кај манастирот посветен на Успение на Пресвета Богородица кај селото Чифлик. Домакините и жителите кои што го одражуваат манастирот и подготвуваат голема слава на 28 август, кога се празнува голема Богородица, се згрозени од чинот некој на свето место да ги краде дрвјата, што на 40 степени заштитуваат од сонце. Тоа е од страна на луѓе што, како да кажа човек, не се побожни за тоа да го некој направи, овие багреми стоат тука дрва, ја нека 50 години сведочат што некој му дело ред за да сече како огромно дрво или за продавање. Таа ден пријавиме на полицијата, Министерството за внатрешни работи, во Кочани, луѓето до ја екипа на лице место тука правија увид на што е сеченото, и уште немаме никакви сознанија дали се најдени или и од кое место се. Дали се од луѓе од теранци или некој од облешува. А нешто се збори дека има сознание дека можно се тука со кола е доведено, вратено имаше траги, полицијата сликала. За прв пат крадците ги сечат багремите, но повеќе пати е разбиван манастирот и од него е украдено се што може да се однесе. Ова е не човечки што се сече и што се осквернавува и манастиро, и икс пати е разбиван и врата оштетувана, и брави, и внатре нема што да се земе, ко се веќе ко се разбива украдеани и камбанари, да имаме звоно што беше тука. На таквото котли крадеа манастирски 5 котела, трага тоа ништо не најде. Трепезарите што се наоѓа, дури пред денот на манастирот на 25-ти, 6 клупини вкраднаа од кујната што се наоѓа тука. Виновниците не откриени и ден денеска. Тие се со железо, со даска, а масите се фиксирани, со бетонирани се, за да не може да се вадат. Нисов апелираше до надлежните органи и шумската полиција да можат да ги фатат и крадците кои што се којдневно крадат и сечат дрвја, не само во манастирскиот комплекс, туку и околу речното корито. Инако во овој манастир голем број верници се собираат токму на денот кога се слави Успение на Пресвета Богородица 28 август и по упатените молитви кон Мајката Божја секој си наоѓа милост пред Бога. Продолжуваат активностите околу изградбата на мостот на река Брегалница кај Зрновци. Во моментов се изведуваат градежните работи на поставување на главните чипови за столбовите кои ќе бидат носители на конструкцијата на мостот. Со покачување на температурите и подобрување на временските услови се интензивираа работите за изградба на мостот на реката Брегалница во Општина Зрновци. Градежните работи ги изведува конзорциумот Фресине Гранит од Скопје, чија механизација се наоѓа на терен. Во овој момент во фаза на изградба е правење на бушотини, односно поставување на оние сите чипови кои што ќе бидат носители на мостот. Така да јас се надевам дека многу не изгубивме од овој зимскиот период. Така да со тоа се до тоа што јас се во овој момент можам да информирам граѓаните дека ако требеше до крајот на јуни месец да биде изграден мостот, сега е тоа пролонгирано крајот на јули. Јас се надевам дека изведувачот овој рок ќе го испочитува. Ја пред се овде би сакал да кажам дека од некои од граѓаните од општина Зрновци, за жал беше поднесено преставка до Инспекторатот за животна средина, со кој што бараа да се стопираат работите на изградбата на мостот. Меѓу тоа подоваѓање на инспекторката, на инспекторот Министерството за животна средина, мислам дека овие работи ги надминавме и се продолжи со работите. Јас се надевам дека во предвидениот рок ќе биде изграден мостот.
Мостот е со должина од 96,5 метри и широчина од 7 метри. Вкупната инвестиција изнесува 800 илјади долари, средства обезбедени од Европската Унија преку UNDP. Носители на активностите за изградба на мостот, кој ќе поврзува Општина Зрновци со Кочани, се Министерството за транспорт и врски, Министерството за земјоделство и Општина Зрновци. Инаку, додека да се изгради мостот, сообраќајот помеѓу општините Зрновци и Кочани се одвива по алтернативно решение, што беше направено за таа намена. Целосната изградба на мостот се очекува да заврши до крајот на летото. Редовно ги плаќа сметките за струја, но поради прекин во кабелот за напојување, 3 месеци е оставена без електрична енергија. Изнемоштена 84-годишна жена од Кучичино живее во тешки неподносливи услови. Канал 8 Сторија. Изнемоштена, стара и болна жена на возраст од 84 години од селото Кучичино, 3 месеци е оставена без електрична енергија и се снаоѓа како знае и умее. Со скромната пензија што ја зема, живее во тешки услови и дополнително неподносливи без струја. Незиниот син Ристо Василев, кој што деновиве се обрати до Канал 8, вели дека проблемот доаѓа од прекинат кабел што ја поврзува електричната енергија до незината куќа. Од Ивана дошла да ја видат состојбата и бидејќи се работи за скинат кабел и бараат да плати 3500 денари. Три месеци скинат жицата од ветрот, од дрвата, а е платена струјата и последен на приклучок е платено. Стара жена од 84 години, изнемоштена, болна, без струја живее 3 месеци. Тражат плюс 3500 денара, кој е тоа лошно, како треба, а таа си струја функционира од време. Има тука, значи 430 динара за 2 месеца треба да платиме. Значи тоа ќе плати не е проблем, а проблемот е што немаме струја 84 години човека на ово време да живее без струја, значи ова е катастрофа. Бидејќи се наоѓа во тешка здравствена состојба, Василева целата пензија ја дава за лекови, па затоа не е во можност да плати 3500 денари за промена на кабелот за струја. Инаку Василев побарал помош и од Центарот за социјални работи, откаде што му одговориле дека тоа не е нивна работа, туку на Ивана. Канал 8 ги консултираше и одговорните во Ивана, откаде што рекоа дека предпријатието постапува согласно законот за работење на таква институција и доколку треба да плати известна сума за оштетен кабел, тоа ќе мора да го стори за да има струја. Сообраќајната полиција од секторот за внатрешни работи ќе преземе позачестени контроли на возачите заради намалување на бројот на прекршоци и предизвикување потешки последици за сите учесници во сообраќајот. Контролирањето ќе се спроведува на магистралните и локалните патишта, но и на сообраќајниците во населените места во регионот. С големен број прекршоци, непочитување на правилата и прописите, како и повеќе сообраќајни несреки со сериозни последици, се регистрирани во изминатиот период во целиот регион што го покрива секторот за внатрешни работи. Дел од причините за влошената безбедносна состојба на патиштата најчесто е неприлагодената брзина со која се движат возилата, како на магистралните и другите патишта, така и на улиците во населените места. Анализата на изречените мерки од десегашните редовни контроли на сообраќајната полиција покажуваат дека и покрај апелите преку медиумите и укажување на полицајците на лице место, состојбата и понатаму има тренд на влошување. Од секторот за внатрешни работи излегува со конкретни бројки од контролите што биле направени од почетокот на оваа година, со што се потврдува констатацијата дека коловозите остануваат најопасни места за сите учесници во сообраќајот, особено во градовите и во селата од регионот. 60 возачи ја пречекориле брзината на движење во населено место, додека 8 возачи надвор од населено место. Преземени се вкупно 68 мерки по овој вид на прекршок, при што 42 возачи издадени им се мандатни платни налози за наплата на глоба, додека 26 возачи писмено се опоменати. Според податоците од секторот за внатрешни работи, покрај неприлагодената брзина на возилата, најчеста причина за прекршоците во сообраќајот е управувањето под дејство на алкохол, особено помеѓу помладите возачи.
Поради тоа, од полицијата најавуваат дека во наредниот период ќе следуваат зајакнати и зачестени контроли на сите сообраќаници, особено на оние што се сметаат за црни точки. Бидејќи управувањето на возила со брзина поголема од пропишаната е една од најчестите причини за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици и допринесува за загрозување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот и личната безбедност. Според анализите на секторот за внатрешни работи, во текот на минатата година биле регистрирани 16 жртви на магистралните и другите патишта, како и на улиците во населените места во регионот. Тоа е за 200% повеќе во споредба со состојбата од пред 4 години. Од полицијата подсетуваат дека казните за непочитување на ограничувањето на дозволената брзина се движат од 45 евра или 25 негативни поени за возење во населено место или 300 евра со 55 поени ако пречекорувањето е на 30 км на час над дозволената брзина. Општина Кочани планира да пробие и да ги подготви за асфалтирање неколку улици во селските населби и во градот, за што ќе потроши околу 75.000 евра. Тендерот за избор на изведувач е распишан, а се очекува градежните работи да започнат на пролет. Над 4.600.000 денари планира да потроши Општина Кочани во текот на оваа година за пробивање, тампонирање и поставување рабници на неколку улици во градот и во населените места од рабничарскиот дел. Парите се од општинскиот буџет, наменети за реализација на годишната програма за изградба и реконструкција на локалните патишта и улици. Со оглед што за оваа година, за ваквата намена само од собствени извори на буџетската сметка, беа планирани околу 50 милиони денари, тоа значи дека со проектот ќе се наменат околу една десетина од парите. Веќе е објавен тендерот со кој се бара изведувач на градежните работи што ќе бидат продолжување на веќе започнатите активности за решавање на сообраќајната инфраструктура во градот и во другите населби во општината. При тоа детално не е нагласено на кои локации ќе се изведува пробивањето и изградбата на коловозите, односно тоа ќе се прави според потребите на терен. Според техничката спецификација во објавениот повик, се предвидува да се пробијат и тампонираат улици со вкупна должина од 1 километар, при што од двете страни ќе се поставуваат и бетонски рабници. Освен тоа, во градежните задачи изведувачот ќе мора да направи и ископ на земја и карпи и да го поравни теренот, со што улиците би се довеле во фаза пред асфалтирање. Тендерот за избор на изведувач трае до 6 март, пошто доколку се помине без проблеми и повторување на постапката, се очекува градежните работи да започнат на пролет. Општина Винница собира американски искуства во справување со отпад. Комуналниот инспектор Георгиев помина двонеделен тренинг на Универзитетот Тексас за селекција и управување со отпадот. Есеј за справување со отпадот во Општина Винница му донесе интернационална школарина на комуналниот инспектор доктор Гоце Георгиев. Аплицирањето на конкурс на Универзитетот Тексас во Арлингтон во Америка му обезбеди двонеделна едукација со врвни експерти од 26 земји во светот и споделување на големи достигнувања во управувањето со отпад. Имаше пристигнато околу 300 трудови и мојот есеј беше еден од 27-те наградени. Обуката се одржа во градот Тексас на Универзитетот и се состоеше од практичен и теориски дел. Практичниот дел се одржуваше на Универзитетот, на Институтот за одржливо управување со отпад, додека практичниот дел се одвиваше на неколку локации, поточно во градот Дейтон и во градот Арлингтон. Колку овие искуства се блиску или далеко од нашето секојдневие кога станува збор за справувањето со отпадот? Ние би продолжиле како општина да го зголемеме, односно да го нашиот процент околу рециклирањето на материјалите кои сега се депонираат на депонијата во село Влески, да можеме да успееме овој процент да го зголемиме. Некои населени места кои се уште не се покриени со организирано собирање на комунален отпад во текот на оваа година и ова да го завршиме. И се надевам дека добар дел од научените искуства некои можеме да бидат имплементирани и овде во Општина Виница.
Инаку, доктор Георгиев зад себе има уште едно вакво искуство и од Јапонија, а стекнатите знања во управувањето со отпад ќе ги споделува со своите колеги во Одруженијето на комунални инспектори како председател. Неговите сограѓани новитети очекуваат и во локални рамки. Откупот и пласманот на земјоделски култури во последното тромесечје од минатата година забележале пораст, според податоците од Државниот завод за статистика. При тоа, најголем скок има кај градинарските култури и кај живината и јајцата, додека кај житните култури, меѓу кои оризот, нема значителни подобрувања. Само кај одделни земјоделски култури во последното тромесечје од 2016 година е забележено подобрување кај откупот и пласманот, додека кај оризот состојбата и понатаму стагнира. Според податоците на Државниот завод за статистика, вкупниот пораст од 39,3% е регистриран за месеците од октомври до декември во однос на истиот период од претходната година. При тоа, зголемувањето кај индивидуалните производители изнесувало 65,4%, и тоа најмногу за индустријските, градинарските и фуражните растенија, потоа кај овошјето, добитокот, живината, јајцата и млечните производи. Овие податоци се позитивни, но само на хартија и според показателите од статистиката, додека на терен состојбата е многу поразлична. За разлика од поростот кај споменатите земјоделски производи, кај житните култури, меѓу кои и оризот, се бележат негативни трендови. Уште со завршувањето на жетвата од последната реколта, откупени се минимални количини оризова арпа, поради што земјоделците се принудени произведеното и понатаму да го складираат во своите амбари. Иако се ближи почетокот на подготвителните работи пред новата сеидба, поради непродадените количини, финансиската мок е намалена и во прашање се става на временото реализирање на планираната сеидба. Освен тоа, и понатаму доцни исплатата на дел од субвенциите, со што земјоделските производители дополнително се ставени во незавидна состојба. Иако официјално не биле потврдени, сепак информациите што ги добиле представниците на земјоделските здруженија се дека се чека на формирање нова влада за да започне исплатата на субвенциите, но и да се создадат услови за посредување на ресорното министерство во преговорите со откупувачите. Инаку, според објавените податоци од Државниот завод за статистика, освен кај оризот и другите житни култури, намалување во откупот и продажбата е забележано и кај грозјето, алкохолните пијалоци, млекото и рибата. Следува информацијата од спортот. Соледен успех постигна борачот на Спартак Столеев Тимов на вториот настап на Државното изборно јуниорско првенство што се одржа во Прилеп. Во силна конкуренција во категоријата до 84 килограми, тој го освои второто место. Младиот борач на кочански Спартак Столеев Тимов продолжува со добрите резултати и успесите на домашна сцена. На Државното изборно првенство за јуниори што се одржа во Прилеп, во категоријата за борачи до 84 килограми, тој го освои второто место. Добриот резултат има уште поголема вредност ако се знае дека во неговата категорија имало и најмногу борачи, 8-мина, а со тоа и конкуренцијата била многу поголема. Во финалната борба Евтимов го имал представникот на боречкиот клуб Тефејус од Скопје, кој бил подобар и го освоил првото место. Сепак, со освојувањето на второто место, нашиот борач го подобри успехот од пред една недела, кога на Државното изборно првенство за борачи до 23 години, тој беше третопласиран. Инаку на првенството во Прилеп учествуваа 40 на борачи од 7 екипи од државата, а Евтимов повторно беше единствениот представник на боречкиот клуб Спартак. Организатори на Државното јуниорско изборно првенство беа боречкиот клуб 7 мај од Прилеп и Федерацијата на боречки спортови на Македонија. Според распоредот за надпреварувања, на борачите им предстои учество на големиот меѓународен турнир Петко Сираков во Бугарија, а на почетокот на март е планирано да се одржат сениорското и кадетското првенство, чиј домакин најверојатно ќе биде некој од боречките клубови во Скопје.
Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Следете ни на нашата веб страница kanal8.bk. Довидување.